Ако имам денеска, ќе јадам, ако не, нема. Празен фрижидер, камен ладна соба, празна трпеза и празни кутии од лекови кои треба да се пијат постојано. Ваков е животот на 53-годишната Жаклина Ангелова од село Лакавица, Штипско. Нејзиниот сопруг починал пред две години и оттогаш таа живее сама. Болна и неспособна за работа, без приходи и храна ги минува студените денови. Нема електрична енергија, ниту пари да ја плати сметката за вода. Јас сум сама. Немам никаков придох. Ни пари, ни јадење, ни пиење, ни дрва, ни ништо. Јас сум чисто сама. Со брза помош ми доаѓа, комшиите ми викат ноќеска со притисок висок. Над 200 притисок имам. Шеќераш. Астма. На белодробието сум оболена. Не сум способна за работа. Немам ништо приход. Ако некој се сожали да ѝ донесе парче леб, ќе јаде, ако не, останува гладна со денови. Дрва нема, па со ќебиња се труди да се стопли и да ги помине студените зимски денови. Чисто кој шо ми даде, дојде некоја женичка, донеси ми малку лепче. Со тоа прекара. Ако имам денеска, ќе јадам, ако не, нема. Нема, како сами што гледате, ладно седам, со ќебиња се мотам. Те тоа, идам кај некој комшика, поседам еден сат, стоплам се малку, дојдам си. Сами гледате. На работа не ја примаат оти е болна и неспособна да работи. Живее во куќа која не е нејзина и во секој момент може да ѝ кажат да ја напушти истата. Треба да пие лекарства, но вели нема пари да ги купи и постојано да ги пие. А имам за се потреба. И дрва ми, ја го е, утре да ми кажат излези од куќата, јас треба да излезем. Оваа куќа не е моја. Ојдоа па да се примам на работа, не ме примаа. Оболена сам и не сум способна за работа, кажувам си. Еве, со шо живеам. И ги немам ни лекарствата, еве, од сабајле тражам да ги пијам. Немам ги, немам со шо да ги земам. Наоѓате пари за лекарство? Никако. Никако. Со солзи во очите Ангелова моли за помош, да може да живее скромно, но нормално. Има потреба од дрва, храна, лекарства и облека. Не зема социјална помош и нема приходи од ниту една страна. Секоја помош ќе ѝ биде од големо значење.